Значи, ова е во хотелот каде што престојува Мицкоски. И собата за конференции во Риц Карлтон. Значи, Мицкоски е во Риц Карлтон, еден од најскапите хотели во свет. Најевтино околу 1200 долари по човек. 1400 пример. Колку луѓе се? 10, да речеме. 15.000, да речеме, дека е за една вечер за делегацијата. Ако седи 5 дена, тоа се 65.000 долари. Плюс карти за 10 души, 20.000 долари, затоа што идат по 2000, 2500 долари картите. 85.000 долари. Плюс јадење, пиење, ти реков, ми рече дрн-дрн јарења, 100.000 долари само патни трошкови. Плюс 100, 150.000 долари балови, глупирање и така натака. 200 до 250.000 цирка не има заклано Мицко од буџет. Виктор Орбан, еден од најдобрите другари на Трамп и човек кој што лично беше поканет од Трамп, воопшто не отиде во Вашингтон. Значи, може и да не иде Мицко, за да не троши пари. Значи, Мицко троши цирка четврт милион евра да се шета низ Вашингтон на небитни средби. Значи, зима пари од буџетот на држава во која што 300.000 луѓе живеат на линија на сиромаштија, а 200.000 дополнително живеат под линија на сиромаштија. Под линија на сиромаштија значи дека живеат со помалку од 1,5 долар дневно. Пола милион луѓе кои што живеат во сиромаштија. Една третина од вкупното население ти живее во сиромаштија и ти трошиш 250.000 долари да одиш во Риц Карлтон во Вашингтон. Не ни бил поканет. Одел таму по хотели, по балови, по глупости.